Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Магдалина Филиповска Грашковска, председателка на инспекцијскиот совет. Дали се слушаме? Да, се слушаме. Слушнавте малку, слушате откочени. Кажуваше за инспекторите. За локалните вие не сте надлежни, меѓутоа за овие националните државните сте надлежни. Меѓутоа, пред да преидеме на темата, вие сте актуелни овие денови со пресконференција за работењето, активностите, постапувањето на инспекцијските служби во врска со почитувањето на мерките од водредната состојба. Кратко, дисциплинирани ли се бизнисмените, луѓето кои се засегнати со овие мерки, ги почитуваат или има голем број на прекршоци? Така, значи, како што кажавте, ние сме надлежни да ја следиме работата на државните инспекторати. Овие неколку недели, конкретно еден месец, веќе како владата донесе одредени мерки и препораки кои што треба да ги почитуваат и граѓаните и правните субјекти. Па од тука, значи, инспекцијските служби се интензивно на работа на терен, зашто и постојано информираме. И сега, од 28 инспекцијски служби што се под надлежност на инспекцијскиот совет, важно е само да напоменам прво дека сите си ја работат својата работа тековно, меѓутоа 6 инспекцијски служби се сега директно засегнати со контрола на тоа дали се почитуваат мерките од владата, и овие инспекцијски служби се постојано на терен. Како што информираме на пресавите, значи генерално се почитуваат мерките и препораките, меѓутоа како и секогаш, така и сега, за жал, има исклучаци, особено е видливо преку податоците за кои што ги дава пазарната инспекција, дека има се уште угостители кои што сепак се отворени за гости и примаат гости, што е особено голем ризик за ширење на коронавирусот. Имаше на почетокот на оваа ситуација и доста голем број пријави и за зголемени цени, особено за цитрусните овошја, исто и за зголемени цени и на заштитна опрема, како што се маски, ракавици, дезинфекцијски средства. Но постепено се намалуваат пријавите, бидејќи интензивно се на терен инспекторите и постојано укажуваат, а онаму каде што укажувањата не се прифатени, се изрекуваат мерки исто така. Така да, колкав и да е капацитетот на инспекцијските служби во моментов, максимално се користи, се вклучуваат и други институции да помогнат онаму каде што треба, за да може нели да се доста со сегде каде што е потребно да излезат инспектори и да утврдат фактичката состојба. Исто така имаше на почетокот и поприлично голем број на пријави за вработени лица кои што имаат деца помали од 10 години или се хронично болни или станува збор за бремени жени, а не биле пуштени да го остварат правото дома да седат од страна на работодавачите, па така да тука и трудовата инспекција имаше поприлично голем број на надзори, меѓутоа како поминуваат деновите се намалуваат пријавите. Предпоставувам дека веќе и граѓаните и работодавачите и трговците стануваат свесни за сериозноста, па ги почитуваат мерките и препораките. Сега Филиповска Грашковска, вие сте председател на една институција која што треба да ги обучува, да им прави надзор, да ги мониторира инспекторите, нивната работа на државно ниво. Еве нов закон на сила стапи во декември. Так. Што покажа или се уште не почна добро салам, што би рекле ние од истокот, да се имплементира, па да може да се влечат некои заклучци? Значи, овој закон за инспекцијски надзор почна се применува од декември и тргна, би можела да кажам, доста солидно примената. Значи, имаше многу работи што требаше да се приготват, особено што со овој закон се предвидуваат сусема нови начини на планирање на надзорите, што беше и укажување од Европска унија и од многу други организации. Значи, соодветно да се планира каде ќе се оди на надзор и почнаа да се работат тие соодветни методологии, односно да се планира по степен на ризик, ако некоја фирма е ризична
или работи во дејност која е ризична, соодветно почесто да и се планираат надзори, или пак ако некоја фирма во минатото кај не се констатирале многу почесто прекршоци, тогаш да се планира почесто да се вршат надзори. Значи тоа тргна одлично, меѓутоа во овој период сега, бидејќи се фокусираме нели на справување со корона кризава, не дека не се работи, меѓутоа капацитетите се искористуваат за да се справиме со кризата. Од друга страна, со тој нов закон се воведоа и чеклисти кои што се задолжителни за инспекторите. Значи тоа е една листа каде што треба да бидат наведени сите обврски од законот кои што инспекторот може да ги провери при вршење, напоменувам, на редовен надзор, значи не на вонреден кога е по никаква пријава или никаква инцидентна состојба. Меѓутоа, за вонредните надзори мора да се достави таа чеклиста до субјектот на надзор 3 дена пред да се изврши надзорот, и значи тоа е тоа што инспекторот кој ќе отиде на надзор ќе може да го провери, значи нема да може да излегува надвор од тоа што за што е најавен надзорот, со што би се намалил многу притисокот за кој што имало дојави, или дека има ситуации кога некои инспектори по секоја цена се обидуваат да најдат некаков недостаток за да изречат некаква казна. Овие чеклисти исто се многу добри за да можат самите фирми, особено оние микро и мали предпријатија кои што немаат доволно финансии или човечки ресурси да ги следат сите закони, да можат направат само оценка на своето работење колку се они усогласени нели со законите кои што регулираат дејноста во која што работат. Исто така со овој закон се дадоа и нови услови за вработување на инспектори, бидејќи анализите покажа дека во изминатите 5-6 години многу малку, значи исклучително малку нови вработувања се реализираа, затоа што тогашните услови во стариот закон беа поприлично тешки да се остварат, а имајќи ја предвид старосната структура првенствено во самите инспекторати, беше неопходно да се дадат услови кои што ќе дадат резултати, нели, за да се регрутираат нови лица. Исто така, една од забелешките која што често се јавуваше беше и платата на инспекторите, бидејќи нивната плата беше на ниво исто како и за останатите административни работници, а сепак работа која што е исклучително одговорна, изложени се на ризик, нормално различен вид на инспектор на различен степен на ризик. Меѓутоа сите тие работат на терен, работат со странки, да се наоѓаат доста често во ризични ситуации, па исто така со овој нов закон се воведе и додаток на платата на инспекторите, со тоа што законот утврдува дека платата ќе им се зголемува по 10% во текот на 3 години. Значи не одеднаш 30%, туку по 10% од 2020, 2021 и 2022 година. И како една најголема новина која што се спроведува, значи веќе од се подготвуваме да се воведе од декември, од како стапи на сила новиот закон, е воспоставување и софтвер за вршење на инспекцијски надзор. Значи, целта е целосно да се дигитализира постапката за вршење на инспекцијски надзор и да се сведе на минимум влијанието на човечкиот фактор, односно од страна на инспекторите, при изготвување на записници и решенија, односно да се сведе на минимум можноста од евентуална корупција и калкулирање со фактичката состојба од страна на... А и другата страна да ја погледнеме, колку граѓаните се похрабри, затоа што е само за храброст. Ако завршат работа, не ни пријавува, тогаш се добри инспекторите. Значи... Затоа што обострана е таа работа, двострана. Абсолютно. Е. И тој Абсолютно. Што дава ако заврши работа се согласува. Значи, зборуваме за менталитет. Дали тоа се... Дали имате повеќе пријави, преставки? Па би можела да заклучам дека има повеќе пријави. Не секогаш се основани, морам да бидам искрена. Значи, има и ситуации... А што сакам да кажете? Има и пријави кај што некој ако не заврши работа, осветнички настапува?
Значи има секакви пријави, да, има и такви, има, има и, и пријави кога останува збор за неинформираност, меѓутоа има и пријави кои што се основани и ние сме постапувале по сите тие и во зависност нели како ќе од доказите тоа што ќе се утврди соодветно, соодветни мерки се превземале со тоа што имало ситуации кога е утврдена дисциплинска одговорност на инспектори му била одземена лиценца, а самото одземање на лиценца предизвикува и престанок на работниот однос на инспектор. Меѓутоа, стариот закон за инспекцијски надзор предвидуваше една единствена мерка, без разлика каква неправилност во работењето на инспекторот ќе се утврди, и да е најминимална, и да е најтешка, да речеме, да станува збор за корупција, казната беше да се одземе лиценцата, што значи дека му престанува и работниот однос на инспекторот. Сега со новиот закон се предвиде палета на мерки, значи бидејќи не е коректно нити се нели во кога станува збор за помал прекршок да некој остане без работа, значи затоа се предвидува палета на мерки од опомена, задршка на плата, па како крајна инстанца и одземање на лиценцата и престанок на работен однос, што секако понатаму повлекува и евентуални кривични пријави, мислам не застанува процесот само со губење на работа. Имате ли такви кривични пријави? Има ли пријави против инспектори во овој период? Кривични пријави, колку што сте вие таму? Значи, ако збориме во овој период од изминативе 2.5 години, имало, да. Значи, имало и ситуација кога кривичната пријава завршила со судска пресуда против инспектор. Имало и ситуации каде што не завршила со осуда за инспектор. Меѓутоа, најголемиот дел се станува збор да се потврди, значи откако сме одземале лиценцата, судот да ја потврди одлуката за одземање на лиценца и да го потврди престанокот на работниот однос. А има ли од инспекторите ваши пријави за притисоци, за нудење на пријава дека некој му нудел мито, некој бизнисмен или мотник? До нас, до Советот, не. Предпоставувам таквите ситуации да ги има, се пријавуваат во Министерството за внатрешни работи или во јавно обвинителство. Не, да има пријава да вас ве гледат како заштитник, инспекторите да се пожелат за притисок или си молчат? До сега, искрено да бидам официјално, таква пријава не дошла да пријават. Кај нас дека некој од бизнис секторот или кој да им врши некаков притисок или им нуди мито, па повторно ќе кажам, затоа што ние немаме ингеренција, значи ние не сме истражен орган да го истражуваме тоа, туку тоа е во надлежност на Министерството за внатрешни работи, како и во сите други ситуации, кога некому се нуди мито или се врши... Добро, кажавте некој работи како да се подвори работата на инспекторите, како да се заштити нивниот интегритет? Со... со ротирање од Скопје да отидат во Дојран и обратно да се намали таа поврзаност локална, мала држава, сме во локални средини, особено функционира, формирање некој фонд, кои се меѓународните искуства, кои што би го добили инспекторите, која ќе излезат во пензија, например, но под услов да работеле беспрекорно, да имат чисто досие, ако направат грешка, го губат правото на тој фонд, например. Има различни ситуации во светот како се регулира, кај нас таква опција сега за сега нема. Значи, она првиот дел од прашањето што споменавте за, бидејќи сме мала држава, речиси сите се познаваат, се внимава особено кога станува збор на вонредни надзори, значи кога се по пријава на граѓани или вработени лица од помалите места, да се испрати инспектор од друг град, токму заради тоа да се минимизира евентуалниот негативен исход поради познавањето, блиските врски и слично. Во однос на како да се засили интегритетот, значи постои едно видување дека е доволно да се зголеми само платата на инспекторите. Јас искрено не се сложувам со тоа, затоа што... Па добро, сега некој ќе каже и СЈО имаше многу високи плати, па
подклетно. Така, значи затоа сметам дека, мислам, тоа е еден дел може би од активностите и мерките што може преземат, меѓутоа секако тука е и обуките кои што се спроведува и во минатото, и во иднина, и, нели, за сите тие меки вештини, за како да се справуваат во стресни ситуации, под притисок, тука е етичкиот кодекс за инспекторите што треба да почитуваат, исто така ние сме постојано во комуникација и со, и со Државната комисија за спречување на корупција, значи за евентуалните ситуации каде што има сомнеш за некаков судивен интерес или за корупција, да соработуваме, значи, со оваа комисија за да се постапува навремено. Впрочем, бевме вклучени во изминатите месеци кога се изготвуваше националната стратегија од страна на оваа комисија за борба со корупцијата за наредните 5 години, ако не се лажам. Така да се работи и на ова поле, меѓутоа треба време за да се видат резултати. Значи, не станува збор за нешто што преку ноќ може да се промени, мајки ја предвид свеста и менталитетот на сите нас, да, на ова, да, поднебе. Само кратко за проблемот со надлежностите, префрлувањето, локалните кој ги контролира? Вие немате ингеренции? Локалната немаме, самоуправа, значи, Министерството за локална самоуправа или се оставени на град Скопје? Не, наши сме, значи, си, градоначалникот, како ќе каже, еле сме наши, имаше еден инспектор пред половина час, кажа една интересна кованица, што се користи, например, во Делчево. А тоа е, која кованица? Еле сме наши, за да не постапуваат. Аха, значи вака, инспекцијскиот совет нема надлежност над општинските инспектори во смисла да ја контролира нивната работа. Највеќе, мислам, не највеќе, единствено заради процесот на децентрализација, значи на одвојување на локалната власт од централната власт. Како што кажав уште на почетокот, под нас е 28 инспекцијски служби, меѓутоа општинските инспекцијски служби одговараат исклучиво пред органите на општината, односно пред градоначалникот. Има и за ова прашање голем број на дискусии, меѓутоа и со овој нов закон сепак законодавецот, нели, одлучи дека нивната самостојност во поглед на извршната власт треба да остане, и така и тоа остана, со едно дополнување, тоа е дека инспекцијскиот совет кој што издава лиценци за инспектори за да можат да работат, согласно новиот закон, сега веќе издава лиценци и на општинските инспектори. Аха, значи тоа ќе го... Парадокс. Новинарски истражувачки приказни.